večeri od mene. Работа. Мислам дека имам право јас да кажам нешто, па и да се заблагодарам за сите заслужни за ова. Прво да ги повикам на сцена да дојат сите членови, што е настапија вечера. Значи, оваа година не е јубилејна, 10 години како ставиме. Сакам да се заблагодарам до сите вас, родители, што имате трпение, што ми дозволувате да работам со вашите деца. Да се заблагодарам на Домот за култура кој ме ангажира, на градоначалникот со кој ја води нешто работка и на овие прекрасни деца, кој молам уште еден аплауз за нив. Ние победивте косата, но ние многу се извинуваме за тоа.
Благодарни сме за сите 10 години поминати со вас, иако сме имале многу лоши моменти, ние секогаш бевме упорни и не се откажувавме. Ми задржа вашата упорност и позитивност. Ова е само мал начин да ви се заблагодариме и да ви кажеме колку ни значите. Со сето срце во името на целото друштво сакаме да ви кажеме благодарам и ви сакаме најболи. Ви благодарам јас на сите. Јас ви сакам од срце да знаете тоа. Благодарение публико, се надавам во живовте, се гледаме пак за години на други концерти. Комент само Игор Началигор да ја поздрави. И издржи ми се малку, знам дека беше напорно, ама беше со песна и со музика. Thank you.
Hajde, možda ti je, možda se zadovoljati, hajde, bide.